Солидарноста, како што кажа Марко, мора да започне од сите нас. Така е, да. Емпатијата е нешто што навистина ни недостига во денешното човештво. Ние, луѓето, колку што се трудиме да подигнеме и некаква свест, многу е битно и да се солидаризираме со сето тоа. Знаете, Баш така. Животот е тотално непредвидлив, колку што е добар, толку и лош. Природен процес е човек кон човек да се однесува човечки. Значи, сите имаме различна судбина, сите различно ни се случуваат работите, затоа и многу е битно солидарноста да дојде од внатрешното од сите нас, за да пробаме и да ја пренесеме на другите луѓе. Јас во една прилика кажав, кога ќе се обидеме било кој околу нас да влеземе во неговите чевли, без да осудуваме, само да знаеме дека треба да бидеме тука и Апсолутно се согласен. Ништо повеќе, Така да, генералниот, многу сум благодарен што имав за чест да го дизајнирам визуелниот идентитет и вака малце љубов да прошириме и визуелно и преку све останато. Интересно тоа што секогаш, како да кажам, една позитивна рамка даваш на целиот момент, иако станува збор за нешто во кое што треба да работиме. Тешка тема. Тешка тема, проблематична меѓутоа, тема. Да пробаме малце да внесеме и некоја друга топлина, затоа што сепак луѓе Пораката сме. На крајот од денот, На крајот, тоа треба да Тоа се е сведе на најбитната. љубов. Уметноста е многу опширна работа и треба да пренесува и малце поинаква порака. Да.